V рамките на 45-тото скопско лето, вечерва во Куршимлян ке се одигра представата Младиот Чорбаджија во режија на актерот Саша Ристовски, кој се ке настапува, за кога е намената оваа представа и како поминува скопското лето, ке ни каже токму актерот Саша Ристовски. Добро утро. Добро утро до вас и благодарам за поканата и до гледачите на Канал 5. Така. Нешто по-често сум на Канал 5, ви благодарам. Представата Младиот Чорбаджија, значи, е наменета за сите возрасти. Намерно ја создадов, бидејќи јас не само што сум режисер, туку сум и автор. Јас го напишав драмскиот текст по мотивите на Марко Цепенков, бидејќи сметам дека таков тип на представа недостасува на нашата театарска сцена, затоа што се некако имаме модерно, потоа имаме бајковито, но ова представа е нешто друго. Значи, станува збор за традиционалните вредности, за она што е наша гордост и секако што репрезентативно може да не представи секаде надвор од границите. Така. Кога велите не достигаат театарски представи од ваков тип, мислите на поучни представи, но она што можеме да го и можевме ние како генерацијата да го научиме од Марко Цепенков? Да. Па и овие представи, вчерашното разгалење од Принц Исто е со полка. Јас ги правам сите со полка, но тоа е друг тип. Токму од Марко Цепенко, бидејќи сметам дека недостасува во нашето време, кога ќе ги споменам и кој ми се репер, значи брачниот пар Колозови, Шенка и Ѓорги, токму беа фокусирани на таков тип на представи. И сметам дека ние помладата веќе, јас по средната генерација, мислам дека уште еден колега има такво нешто што работи, треба да ги продолжиме тие нивни чекори, бидејќи како што напоменав, има многу јасна порака и самата представа има јасна порака која и ден денес и во иднина таа порака ќе биде јасна и гласна. А ако ние имаме традиција, семејство, етнос, мелос и така натаму, но пораката е секогаш иста. Така, убаво да се гледаат овие представи со родителите, па да се дискутира за време, нели, односно погледањето на представата, абсолютно. Да се дискутира со децата, што научиле. Абсолютно, да... недостасуваше тако нешто. Да дискутираат, кога ќе си одат од представата, да разговараат што тоа дете научило. Така. Па јас се извинувам малку и до родителите, може и ќе се лутат и родителите малку треба да научат како кон тие методи кои порано биле кон децата, а сепак биле се рефлектирале многу добро. И тие деца станале добри личности, и професори, и академици. Да, веруваме, еве, и вие тоа време кога ве носеле на представи, сме дискутирале по представата, дали со родителите, дали со баби, со дедовци, што сме научиле, па и тоа да го примениме. Не само што сме научиле, туку како сме научиле дека е добро да се дели понатаму и училиште тоа да се прави. Представите да бидат еден вид етичко и морално воспитание на децата кои ќе го приманат во секојдневниот живот. Апсолутно, тук ми ова представа, јас се работи за еден млад Чорбаджија, кој богатството му го остава неговиот татко, а тие што се послугата имаат аманет да го чува додека се живи, но тој почнува да го троши целото богатство, мислејќи дека среќата во животот, ќе се направи среќен во животот со богатството и со парите. Не. Напротив. Тоа може да те однесе во некоја друга насока, да го запоставиш семејството, да го запоставиш домот и да го измениш однесувањето кон повозрасните, кон оние кои што те чувале и внимаваат на тебе. Потоа, сваќа што се случува, но сепак има еден клуч, представте, кој не сакам да го откријам, кој и повозрасните помагаат да го променат и од таков еден чорбаджија станува најхуманиот чорбаджија кој подава рака на сите. Значи, попатуваме по раката дека богатството и парите можат само да ти го подобра животот. Да. Но среќата не можат ниту да ти ја подобрат, ниту да ти ја дадат. Среќата е во вас, во семејството, во домот. Така, па и во ова денешно време кога родителите им даваат, нели,
премногу подароци им купуваат и поклони и наследство им оставаат, нема да научат нели суштината на парите доколку самите не ги заработат. Епа токму денешното време мене и Магдалена не испровоцира да направиме да направиме такво нешто и да им покажеме и на децата и на родителите дека тоа што претходно го споменав за животот. Денеска мислат дека ако им ги дадат мобилните телефони или им дадат пари да излезат во град или не знам колку да носат некој 100 евра во џеп, ќе успеат да го воспитат правилно детето и ќе тоа дете ќе се изгради во здрава личност. Не, напротив, не. Детето го упатуваат во погрешен правец. Може би некој ќе ми се лутат, но чест на исклучоци кои што ги познавам и ги знам. Некогаш детето и треба да се казни. Треба да се каже не. Како нас што ни, што не казнувале. Значи некогаш треба во животот да се каже не. И тоа не многу помага. Се согласувам, затоа сме една воспитана генерација, дисциплинирана и вредна. И мислам, го делам вашето мислење. Да ги поздравиме и другите колеги кои што учествуваат во оваа представа, која што ќе се одигра вечерва, кажавме во Куршумлијан. Да, јас срдечно, добро, јас и Маги сме една позната двојка. Срдечно сакам да и се заблагодарам, бидејќи покрај се, бевте вие како новинари, овај, известувањик покрај се не успеа да се случи тој тој раздор, туку таа екипа која што работеше на едно друго место продолжи и понатаму на друго место, но драго ми е што покрај нас имаме пред се здрави личности како колеги, млади актери кои пред нив е голема перспектива, тоа се Ема Давчева и Бранко Атанасов, но би сакал да ги поздравам, да го поздравам и техничкиот тим кој што се грижи да сето тоа изгледа како што треба, бидејќи ние сме заедно веќе како едно семејство. Во овој театар, приватен театар, нема раздор. Функционираме како едно семејство, секогаш има недоразбирање, но тие се разговараат, се дискутираат, со една чаша пијалок, со добра мисла, се се решава, бидејќи имаме младички актери, млади колеги, а јас и Маги сме малку повозрастни. Али тука сме со поголемо искуство. Со поголемо искуство, али тука имаме прекрасни, прекрасни се и Ема и Бранче и од техничката екипа и така да задоволство е и да се игра со нив и да се патува со нив бидејќи цело лето патуваме некаде до 15 август. Така да големо е задоволството, а кога тоа го има, публиката го чувствува. Тогаш нека го почувствува и вечерво, во 19 часот во Куршумлијан, младиот Чорбаджија ги покануваме сите гледачи, баби, дедовци, внуци, сите кои што сакаат да дојдат, па и не мора со деца, нека дојдат возрастни кои што се чувствуваат како деца, да одгледаат представата. Апсолутно, ги покануваме сите од најмало до најстаро, не мора да биде со дете. Повелете, дојдете и коментирајте, дадете некој предлог, може би ќе направиме нешто друго понатаму. Јас сакам кога публиката после представа коментира, затоа ги очекуваме со голема радост сите вечерва во 19 часот. Така. Благодарам, се гледаме, за убави работи. Ви благодарам, имајте добро, убаво лето, имате прекрасна програма, продолжете и одете уште повеќе чекор напред.